Здраво, ова е 123-тото издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први печатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е Bad Education на Кори Финли, во кој станува збор за раководителот на њујоршкиот училишен район Рослин, Френк Тасоун, глумен од Хју Џекман, ценет од своите колеги и соработници, кој што заедно со неговите пријатели се инволвира во една од најголемите проневери кои се случиле во рамките на јавниот училишен систем во САД, скандал во кој ќе бидат неоправдано измолкнати 11 милиони долари од училишниот фонд, средства кои инволвираните ги користеле за лични потреби, лежерни службени патувања, летни одмори, домашни реновирања, односно за задоволување на каприците на живеењето на луксузниот елитистички живот со професорска плата. Секој филм кој се базира на настан од реалноста ја има олеснителната околност во поглед на сценариото, затоа што стварноста е таа која што ги има испишано страниците, и во мои очи секогаш ќе има пониска вредност во поглед на оригиналните сценарии. Меѓутоа, иако медиумите со нивното истражување на оваа злоупотреба на позицијата ги вадат на површина сите криминогени елементи, потребно е да се има јасна визија и агол од кој стилистички ќе се опфати случувањето и дојде до никулецот на корупцијата кој го иницирал ова недолично однесување. Тука овој филм се издвојува од останатите затоа што го има талентираниот Кори Финли на кормилото и сценаристот Мајк Маковски, кој бил присутен во училиштето додека се случувал настанот. На палубата го имаат одличниот Хју Џекман, кој станува ново олицетворение на секогаш инспиративната потрага на Финли по бескрупулозни социопати на сите атипични места. Во оваа трагикомична сатира, Џекман глуми еден нарцисоиден раководител кој ужасно сака да го афирмира неговото училиште да биде рангирано на прво место во округот, знаејќи ги препреките кои морал на секој можен начин да ги надмине за да дојде до четвртото место. Филмот започнува со идиличниот приказ на динамиката помеѓу вработените во канцеларијата, кај што раководителот е секогаш слика и прилика на училиштето, со испеглани одела и медицински коригирано лице, сметајќи дека е отелотворување на просперитетот. Алисон Џини, која ја глуми Пен Глакин, му е одличен пандан во сцените во кои се запознаваме со фасадата која ја проектира ова училиште, мотивирајќи ја ученичката да се впушти во истражувачко новинарство и направи издржан артикл за новиот училишен објект кој треба да чини речиси 8 милиони долари, додека стариот прокапува во кровот. Таа ја забележува дискрепанцата, односно несовпаѓањето помеѓу сликата која овластените се обидуваат да ја проектираат и таа што всушност ја забележува со нејзиното проникливо наблюдувачко око и продлабочува со окопање на архивираните фактури за набавки кои открива дека гласат на непостојачки фирми. Тука веќе се намирисува трулежот на корупцијата кој се крие под пластичниот идиличен приказ, кој се обидуваат да го задржат по секоја цена од училиштето, кој ќе биде напукнат од соодветно избраниот актер од American Vandal, кој што е способен за глупави одлуки во животот. Додека прогресира филмот, дознаваме дека Френк не само што е фолирантски спасител на училиштето, тој ги прелажува колегите и за неговиот приватен живот, криејќи ги неговите долгогодишни хомосексуални врски под изговор дека тажи за неговата почината непостојачка сопруга. За да биде делотворно прикажано ова измамничко и нарцисоидно однесување, се погрижува Џекман со неговата убедителна глума под сите тие испеглани брчки. Штом училишниот одбор дознава за малверзацијата, паѓа и првата жртва, но штом се ископа вистината на површина, неизбежно е да се обелоденат сите инволвирани странки во овие подли, користолюбиви и опортунистички дејанија, злоупотребувајќи ја довербата која им е дадена од родителите на нивните ученици кои сакаат да завршат во престижни факултети. Композиторот Майкл Абелс, човекот заложен за одличната музика на хорор филмовите Get Out и Us на Джордан Пил, во овој филм создава кратка игрива оркестрација која можеби е нестандардна
за неговите авангардни дела, но функционира во филмот затоа што жичаните и дувачки партитури најпрвин се олицетворение на идиличноста, а потоа се ударните инструменти ја засилува интригата за на крајот елоквентно да го отслика падот на ликовите. Кинематограферот Лайл Винсент, кој го става визуелниот печат на жанровските филмови на Ана Лили Амирпур и Адам Египт Мортимер, кои ми се допаѓаат, соработуваше со Финли на Thoroughbreds, што значи дека запознаене со потребата на режисерот да ја прикаже идиличната фасада на ликовите во најсветли бои, за кога однесувањето на ликовите престане да кореспондира со неа, да се постигне одличен контрапункт. Тој максимално го искористува негативниот простор во широките планови, во кои ги погребува ликовите да останат несфатени од околината, на пола пат помеѓу тоа што се и тоа што сакаат да се представат дека се. Поради овој начин на изложување на хипокризијата на гледачот, Винсент мислам дека е совршен избор за заробување на ликовите во рамките на пеколот кој самите го имаат создадено. За монтажерката Луис Форд говоре во анализата на The Lighthouse и иако сме навикнати од неа да работи на филмови во кои мора да произведе одмерен и спорогоречки ритам, во овој филм, поради интригантното сценарио и актерскиот перформанс, течението е незапирливо, што можеби беше една од најголемите пречки на Thoroughbreds. Кори Финли, по огледањето на неговиот Thoroughbreds, сметав дека ќе биде еден од тие млади американски филмски гласови кои се подготвени да ги обелоденат перверзиите на американскиот сон во ера на глорифицирање на идеалниот имидж и не сгрешив. Ако социопатологијата во неговиот coming of age филм се однесуваше на бескрупулозното однесување на апатичните миленијалки без трошка на емпатија, во Bad Education под овој клинички термин може да се препише манипулативноста и измамата на социопатите на работното место. Неговите спори, драматични зумови и инвентивни трекинг кадри си го најдоа своето место и во овој филм. Соодветен е изборот комедијата да никнува од сериозната изведба на лажните представленија на ликовите, внимателно тенчејќи ги границите на себе пародијата, иако сметам дека Финли е способен за порадикални пристапи кои не се применети тука. Затоа добиваме обид за очовечување на социопатот со еден последен танц на моби и финална фантазмагорична сцена која ја символизира подвоеноста на тоа што ликовите сметаат дека го заслужуваат, наспроти подлоста што ја прават во реалноста со крадење на пари и фаќање на врски. Филмот својата премиера ја имаше на правото место фестивалот наменет за љубителите на филмот во Торонто минатата година, а потоа се прикажа во Лондон пред да биде откупен од HBO и прикажан на своите платформи. Овогодишен спотлајт со огромна доза на иронија. Ова е филм во кој на уникатен визуелен начин се обелоденува еден училишен скандал кој потресе Америка со соодветен кастинг кој може да ги долови дволичните ликови кои криеле енормни тајни со нивното кривогледо рационализирање. Запрашајте се кои се причинителите и побудите за криминогените потфати и ќе дојдете до изговорите на ликовите. Филмот на успешен начин прикажува неморално однесување на учесниците во еден од најголемите училишни криминали во САД, кои се убедени дека се доблесни и не ги пречекоруваат нивните овластувања. Ако морам да го евалуирам, тогаш Bad Education од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 123-тото издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Постигнете и постанатите рецензии на виртуелната полица. Ви благодарам за вниманието. Поздрав!